Во трката против системските проблеми, на една страна е корупцијата и нејзиното силно негативно влијание во сите институции и сфери на живеењето. Го загрозува економскиот раст и е една од главните причини за иселување од земјата. Додека другиот учесник во оваа важна трка е државата преку институциите, која треба да се бори против корупцијата. Што сѐ е потребно за да бидеме успешни во трката против корупцијата? Финансии, кадар, средства, подобри услови, посилни институции? Но борбата против корупцијата не е бесплатна, ниту лесна. Државата треба значително да инвестира во институциите кои се борат против корупцијата. Во оваа борба над сѐ е Собранието со пратениците, како надзорен орган, кој треба да има одлична комуникација со антикорупциските институции и да процени кои се нивните потреби и капацитети, за да носи зголемен буџет за вработување на експерти во своите области, повисоки плати, компетитивни на приватниот сектор, бонуси за ефикасно извршени задачи, современа опрема за работа, обуки. Затоа пратениците треба да се залагаат за зголемен буџет, за да им даде поволен ветар во грб на институциите во трката против корупцијата. Само со постојана комуникација, политички консензус, ефективни институции, мотивирани експерти и доволно средства од буџетот, ќе бидеме победници во трката против корупцијата на долги патеки.